Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Општина Карбинци е мала, рурална, ретско-планинска општина. Има околу 4000 жители и околу 25 населени места. Градоначалник на општина Карбинци е Јордан Насев. Тој е млад човек, семеен човек, татко на 2 деца и љубител на спортот, т.е. фудбалот. Како е да се биде градоначалник на една ваква мала општина како што е општина Карбинци? Така, значи, општина Карбинци, како што кажавте во најавата, е рурална општина. Од прилика располагаме со 20.000 хектари земјоделска површина, од кои што 10.000 хектари припаѓаат под шуми, 5.000 хектари под пасишта и околу 5.000 хектари е земјоделско земјиште ораници. Значи, вкупно, како што кажавте, 4.000 жители според пописот од 2002 година, кои што се организирани и живеат во 25 населени места. Инаку по територија сме некаде околу 230 квадратни километри, така да во еден дел тоа ни дава и предност за развој на земјоделие, сточарство, туризам и други предности кои што ги нуди самата местоположба, кој што ја зафаќа централниот дел од Источна Македонија, средиштето од река Прегалница. Така да, значи, имаме одредени предности кои што на некој начин нашето население и жителите на општина Карбинци го искористуваат за да обстанат тука на овие простори, да творат и да екзистираат. Вклучени сте во работата на општината од самото нејзино формирање. Според вас, дали условите кои што се нудат ви овозможуваат да работите и да го реализирате она кое што сте го замислиле? Така, значи, општина Карбинци со законот за територијална определба во 96 година беше формирана. Јас сум вработен од 97 година, односно сум еден од основачите на комуналното предпријатие кој што и денес работи. Значи, во моментот комуналното предпријатие дава водоснабдување во 15 населени места. Во 10 населени места се врши одведување и прочистување на отпадни води од домакинствата и во 11 места се врши услугата собирање, транспортирање и депонирање на комунален смет. Значи, воопшто не е лесно да се раководи една ваква општина, посебно ако се земе во предвид дека на почетокот на мандатот во 2017 година затекнавме општина со блокирана сметка, некаде во континуитет 2 години во 16 и во 17 година општинската сметка беше блокирана, односно наследивме долг од 24 милиони денари, кој што секако представува голем проблем да функционира една ваква општина, кај што се ограничени изворните приходи, каде што ресурсите се ограничени, меѓутоа, еве, од дистанца на време, после 3 години, односно на завршетокот на овој мандат, може да кажеме дека општина Карбинци е финансиски ликвидна општина, стабилна општина, со стабилни извори на приход. Така да, значи, сликата Карбинци 2017, Карбинци 2021 е сосем поинако. Така, споменавте околу условите за работа, колку ви олеснуваат или одмагнуваат законските рамки кои што се создадени или направени за да функционира локалната самоуправа? Конкретно и општина Карбинци. Така, значи, законските рамки дел, значи, и ние како градоначалници, како локална власт, иницираме одредени законски измени и допуни на постоечките закони, меѓутоа, значи, согласно постоечките закони, сите локални самоуправи можат и треба да работат и да ги почитуваат овие закони. Некаде се предност, некаде се недостаток. Воглавном, ние како локална власт секогаш бараме повеќе ингеренции во однос на централната власт, посебно во делот на финансиската децентрализација, во делот на урбанизмот, во делот на земјоделието, значи тоа се отприлика
гранки кои што на некој начин директно ги засегаат локалните самоуправи и нашата секојдневна работа на некој начин е поврзана со оваа законска регулатива која што ги третира овие области. Колку односот со Советот на општината ви овозможува соработката меѓу овие две институции, градоначелник и Совет, ви овозможува да ги реализирате проектите кои што сте ги зацртали и да слушнеме барем некои од нив кои што посебно би сакале да ги потенцирате? Па така, значи ние мнозинство во Советот имаме 5 советника од политичката партија на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа да истакнам и за конструктивната соработка и на опозицијата да се заблагодарам. Значи некаде вкупно околу 53 седници Советот има одржано, некаде повеќе од 1000 точки на дневен ред се поминати, во најголем дел или повеќе од 90% сите одлуки на Советот се донесени едногласно. Значи кога станува збор за интересот на жителите на општина Карбинци, овде политички партии не постојат, значи интересот е заеднички и на опозицијата и на позицијата. Еве јас само неколку проекти би сакал да спомнам кои што се од многу битна важност за општина Карбинци кои што се реализирани во изминатиот период. Значи станува збор за инфраструктурни проекти кои што се реализирани некаде околу 25 проекти за реконструкција, реновирање и изградба на улици и патишта со вкупна должина некаде околу 10 километри во 19 населени места. Значи тоа имаме средства добиено од повеќе извори, меѓутоа во најголем дел за сите овие средства се бараше и одлука од Советот, а дополнително одлучувањето одеше на форумски сесии, на кои што форумски сесии самите жители и други целни групи ги утврдуваа приоритетите, по кој приоритет ќе бидат градени овие улици. Дополнителен, значи, импут или развој на овие проекти дадоа и индустријските зони кои што на некој начин успеавме во 3 наврата да оттугиме близу 100.000 метри квадратни. Тоа се градежни парцели кои што еве во моментот веќе и се реализира градбата. Со ова ние како општина гледаме развој на општина Карбинци од една рурална општина, од аграрна општина, да преминеме во една урбана општина, во општина која што покрај земјоделието ќе го развива и да кажеме пропратно туризмот, меѓутоа и индустријата ќе ја развиваме. Исто така, за предуслов за сите овие работи да можат да обстојуват покрај патната инфраструктура, значи ние инвестираме и во канализациони системи со поддршка на централната власт. Еве само да напоменам дека со поддршка од Министерството за транспорт и врски ги направивме двете последни села, тоа се во рамничарскиот дел, во село Козјак за 50 домакинства и во село Нов Карорман за 20 домакинства, значи беа завршени канализациони системи со од прочистителни станици за зафаќање, одведување и прочистување на отпадните води од овие две населени места. И можеби како најзначаен проект би сакал да го спомнам, тоа е изградбата на филтер станицата, која што беше впрочем и капитален проект кој што беше понуден во изборната програма на градоначалникот на општина Карбинци. Еве сега може да кажеме дека овој проект е успешно завршен, деновиве се очекува и официјално да биде ставен во употреба. Станува збор за фабрика за вода која што отприлика би испорачувало некаде околу 40 литри во секунда здрава и чиста вода во 8 населени места, или процентуално некаде околу 83% од населението би добило здрава и чиста вода за пиење. Со тоа што останатиот процент од населението, тоа е претежно во Плачковечкиот дел, имаме уште еден проект, тоа е водоснабдителен систем за други 8 населени места.
Тамо финансската конструкција е обезбедена од ТАФ Македонија програмата, значи од реконструкција односно од обештетување на аеродромот кој што требаше да се гради. Општина Карменци доби 24 милиони денари и така, значи, со изградба на овој водоснабдителен систем, некаде над 90% жителите на општина Карменци би добиле здрава и чиста вода за пиење. Со патната инфраструктура, со канализационите системи, со водоснабдувањето, значи мислиме дека одеме во вистински насоки, односно во вистински правец и со сето тоа мислиме дека ќе привлечеме дополнително инвеститори кои што ќе подигнат квалитетот на животот на општината и на жителите во општина Карменци. Така, како би оцениле работата или соработката со централната власт и во она фаза или процесот на децентрализацијата, каде општините би требало да добијат повеќе ингеренции? Па вака, ние како аграрна или рурална општина најмногу сме заинтересирани за делот на земјоделското земјиште, кое што сега во моментот е во владение под Министерството за водостопанство, шумарство и земјоделие. Ние често наидуваме на недоразбирање, бидејќи ние како општина располагаме со градежно земјиште и често сакаме овој процент на земјоделско и градежно земјиште да биде во наша корист, односно да делот од земјоделското земјиште кој што е наменет за градба, да го пренаменеме во градежно земјиште и тука доаѓаме обично во колизија со законската регулатива, доколку еден дел од ова земјоделско земјиште биде пренесено на локалната самоуправа, ние како вредни домакини со по еден, да кажеме, или двајца службеници, значи би се грижеле за распределбата, за контролата, за надзорот на ова земјоделско земјиште, кој што не можеме да се пофалиме во моментот дека правилно се менаџира на територија на општина Карменци. Еве имаме повеќе примери на узурпација на ова земјоделско земјиште, кој што во моментот се обработува, за тоа не се плаќа надокнада, односно губи и централната власт од централниот буџет и локалната власт. Така да доколку овој дел дојде до децентрализација, мислам дека сите овие рурални општини на некој начин подобро ќе се грижат за ова земјоделско земјиште. Како се сногите околу процесот на урбанизација на населените места и со легализацијата? Сега повторно се актуализира законот од како беше повлечен. Дали се соочувате со проблеми на овој план? Па така, значи во делот на урбанизацијата, значи урбанизацијата е предуслов за развој на локалната самоуправа. Ние во овој дел не може да се пофалиме, бидејќи во моментот за овие 4 години имаме донесено само 2 генерални урбанистички планове за 2 населени места, тоа е за село Карбенци и за село Таринци. Дополнително треба да се разработат на ниво на детален урбанистички план за да станат овие оперативни планове за градба. Исто така, значи предуслов беше за да може да отуѓеме градежни парцели, да имаме детална урбанистичка планска документација. Тоа е за едно населено место кај Таринци направивме индустријска зона кој што ни требаше повеќе од 3 години да ставиме во функција, односно да добиеме согласност. Доколку овие ингеренции се префрлат кај локалната самоуправа, мислам дека сите општини би биле малку позаинтересирани во тој дел и не би биле одвратени од намерата да со години чекаат за овие урбанистички планови и планска документација. Во делот на легализацијата не може и тука исто така да се пофалиме, бидејќи од 2011-18 година се уште стојат предмети кои што не се обработени од страна на локалната самоуправа. Еве сега и законската регулатива од мислам месец февруари да сета оваа постапка е стопирана. Меѓутоа јас се надевам еве сега и во парламент во постапка е да има предлог закон да се отпочне повторно за овие предмети кои што беа доставени до локалната самоуправа до 2018 година,
да бидат дополнително во постапка решени, бидејќи имаме стварно проблеми од жителите кои што секојдневно доаѓаат во општината и бараат имотите кои што пред 2018 година биле изградени да можат да си ги легализират и соодветно да платат и приход на општина Карменци. Така, на прагот сме на уште едни локални избори. Според вас, што би направиле поинаку доколку еве сте на почетокот на градоначалничкиот мандат? Кои би биле научените лекции? Па така, значи, секое време носи своји специфики. 2017 приоритет беше да ги раздолжиме постоечките долгове, да деблокираме сметката и на некој начин да стабилизираме финансиската состојба на општината. Веќе сега, кога сме стабилни финансиски и ред други работи, значи приоритет би било да се доекипираме како општинска администрација, посебно во делот на инспекцијските служби, значи во делот, значи општина Карменци воопшто нема предвидено инспекцијски служби во самата систематизација. Направивме едно шалтерски систем, значи просторни услови има, сега би било исто така добро овој едно шалтерски систем во права смисла на зборот да профункционира, односно одредени службеници од одредени одделенија кои што не толку имаат многу работа, да можат практично да бидат искористени во делот на услугата кон граѓаните на општина Карменци. Така, љубите сте на спортот, посебно и на фудбалот. Како е да функционира и обстојува еден фудбалски клуб во мала рурална општина? Па така, значи, отприлика пред 6 до 7 години, општина Карменци имаше 7 фудбалски клубове, кои што се такмичеа 6 во општинска лига заедно со Штип, меѓутоа тие беа клубове од територија на општина Карменци. И еден клуб имавме кој што се надпреваруваше во третата лига. Меѓутоа, не може да се пофалиме во изминатиот период 4 до 5 години воопшто немаше фудбал. Меѓутоа, не само фудбал, значи спортот подразбира и други спортови во општина Карменци. Наша интенција и во нашите изборни програми беше да сите спортови на некој начин бидат поттикнати од локалната самоуправа и да најдеме ентузијасти, волонтери кои што би се зафатиле со, да не кажам, обновување на спортот. Сега во моментот може да се пофалиме дека Карменци се надпреварува во третата источна лига, тоа е фудбалски клуб. Еве деновиве исто така со преговори сме да отвориме и младинска фудбалска школа, која што за децата од општина Карменци би било бесплатна, а ние како локална самоуправа би ги покриле трошоците за тренери и обучувачи, така да располагаме со солиден терен кој што во минатиот период исто така беше запуштен, сега еве така е малку ревитализиран. На некој начин создаваме услови да нашата младина биде на спортските терени, во спортските сали и се повеќе да ги тргнеме нашите млади од компјутери, од интернет и други работи, мада тоа е процес глобален, и тоа ние како локална власт ќе настојуваме максимално да се посветиме на нашите млади да се занимаваат со спортот во општина Карменци. Така, млад човек сте, релативно нели млад човек, семеен човек, како еве наоѓате баланс меѓу работата и семејството? Па, значи, секогаш семејството страда во однос на другите приоритети, пошто така е, значи секогаш треба да најдеме време за професионалните обврски, а кога ќе дојдеме дома, тогаш го посветуваме слободното време и на семејството. Во секој случај имаме поддршка максимална од семејството, значи за една ваква работа бара многу одречување од приватниот живот за сметка на професионалното ангажирање. Ви благодарам за разговорот и се надевам ке имаме уште многу поводи да се сретнеме и да разговараме. Да, благодарам и на вас и на вашите слушатели и гледачи на ММС. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk